Па ја вчера имав поединечен разговор со пратеникот Лјупчо Пренжов, му честитав роден ден. Вчера му беше роден ден. Така да комуникацијата со пратениците се одвива на еден нормален начин. Со оглед на тоа дека ние таму поминуваме некогаш и по цел ден кога се одвива дебата во однос на пратеничките прашања или во однос на закони, ја како заменик за министер за финансии, веројатно бев еден од членовите на влада кои во време на пандемијата поминуваа најмногу време во собранието, со оглед на тоа дека имаше голем број на закони кои што во тоа време се носеа со цел заштита на стандардот на граѓаните. Секако дека постојат разговори во собранието, меѓутоа тие разговори се нормално на ниво на принципи, на ниво на идеи во однос на тоа каде ја гледаме Северна Македонија.